Добро вечер, почитувани, гледате уште едно издание на Само Вистина. Екс-премиерот Груевски е во Будимпешта и бара политички азил. Министерството за правда го подготвува барањето за екстрадиција. Доцна попладне во согласи и унгарскиот премиер Орбан. Од ВМРО-ДПМН го осудија актот на бегство на екс-премиерот. Вечерва на ова и на други актуелни политички теми говориме со Александар Пандов. Добре дојде. Добро вечер, добро ве најде. И со Тодор Пендаров, добро дојде и за вас. Еве, ова е накусо сопштив кој се последните информации околу веста дека екс-премиерот е во Будимпешта и бара политички азил. Што очекувате, како ќе заврши еве ова, да ја наречам, епизода? Мислите, дали ќе добие азил? Да. Глете, да, мислам дека работата е погрешно поставена кај нас. Сега на крајот ќе испадне дека унгарците не се криви што Груевски избегал. Како ќе заврши, дали ќе му дадат унгарците азил односно или не, тоа е нивна внатрешна работа. Потоа нека се чукаат они глава во Европска унија. Место ние да се трудиме да ги расчистиме работите дома. Прво, Груевски, ја и ти полесно можеме да избегаме од оваа држава него Груевски. Ако не, ако нема организација. Што мислите, дека Груевски одел сам по некакви диви гранични премини или не знам каде да помине, некој морал тоа да го организира. Не, мислам, сега ние, денеска цел ден сите медиуми во Македонија, дури некои испратиле и традикомично е тоа, наистина, фарса, испратиле и екипи во Будимпешта и замислите, побарали информација од амбасадата наша во Будимпешта. Па кој амбасадор ќе ви даде информација? Он не смее да даде. Он за својата работа го информира Министерството. И Министерството дава информација. Не амбасадор. Но не и се. Толку не знаеме, односно толку правиме. Бидејќи ова целото е фарса, и сега таа фарса мора да се одигра до крај. Воопшто не ме занима дали Орбан ќе му даде на Груевски азил или нема да му даде. Од каде да знам дека Груевски може би нема пасош на Белизе и ќе се одлета некаде надвор од Европа. Никој ништо од тоа барем ја не знам. Добро, може сам ке се. Да, може пак ќе ни испрати разгледница од Белизе, но што овде да ги расчистиме работите, ние сега сите што ќе прави Мађарска, што сака нека прави нивна работа. Ако ги почитуваат принципите на Европска унија, треба да го предпоставувам дека треба да го вратат назад, да го екстрадираат во Македонија. Ако не ги почитуваат, а Орбан е познат по тоа што многу не почитуваат принципи и правила во Европска унија, се е можно. Пандов? Сега малце измеша господинот Пендаров. Јас би се задржал на ова што е за очекување. Јас би се повикал на мината пракса. Имено ние имаме веќе двајца обвинети од специалното јавно обвинителство кој што избегаа во Грција. Таа е исто така членка на Европска унија, таму е премиер Алексис Ципрас, добар пријател на Зоран Заев и предпоставувам за господинот Пендаров, европски, проевропски човек, за разлика од господинот Орбан, во соседна Република Грција, да подсетам, за тие двајца кога дојде момент за екстрадиција, како се вели, грчкиот врховен суд, донесе одлука дека не може да бидат екстрадирани затоа што тие двајца веќе имаат амнестија од господинот Глигоров, од господинот Иванов. Е сега, тоа е една точка во цела оваа аболиција. Работа за аболиција. Ако го гледаме случајот на господинот Груевски е уште потежок случај, зашто? Затоа што ние имаме 2-годишна казна негова, 6-годишна на помошник министер или што бил веќе таму и на екс-министерката 4-годишна казна за дело кое што ниеден правник нити кажа по кој член имаат направено прекршок, односно каде е тоа кривично дело, дело кое што го гледаме тој Мерцедес, сег дека е наведено дека нема материјална добит, имало затоа што неколку пати се возел во Мерцедесот, кој што, да подсетиме, требаше да биде продаден и да се купат возила за брза помош. Тоа не е направено. Тоа е еден дел од работата. Втора е, што рековме, и господинот Груевски е аболициран од председателот Иванов. Има трета работа, а тоа е да имаме случај во кој што јасно се гледа политичката заднина
на цел овој прогон. Имено, вие вчера беше во ова студио министерот за внатрешни работи, господинот Оливер Спасовски, после неговот лют настап дека ете судиите се виновни, ние преку ног дознаваме дека, а тоа е значи осветнички, и повторно дека е во спрега политиката со политиката со обвинителството во дадениот случај специјалното јавно обвинителство, и експресно гледаме дека сега Миле Јанакиевски и Кирил Божиновски се ставени во притвор. Зашто сметате дека е тоа одмазнички, бидејќи ви експертите тоа така го толкуваат? Никаде, затоа што исказот е на обвинителката, наводно имале сознанија од Управата за безбедност и контраразузнавање. Какви сознанија? Што сознанија? И конечно, доаѓаме па до она и господинот Пендаров што го говореше. Имаме ли ние Управа за државност, за државна безбедност и контраразузнавање? Имаме ли ние тука безбедностни структури? Ако 3 години го говорат Груевски ова ќе му правеле, она ќе му правеле, како тие безбедностни структури, како можеле да не знаат, да не очекуваат дека може да им побегне, Што е во позадина? Јас во позадина кажувам дека без никаква дилема унгарската држава ќе види дека ова се работи за политички процес, за политички случај, и ќе биде одобрен тој азил. Од друга страна, нашето судство, нашата политичка елита сега која што раководи со Република Македонија, ќе биде исправена пред сериозен проблем како да објасни на нашите европски партнери дека во оваа држава нелегално стекнати телефонски разговори приватни кои што ги воделе граѓани во дадена ситуација функционери може да бидат употребени и да се користат во судски процеси. И ред работи кои што се доволен показател дека тука се работи за политички прогон, и конечно овој случај преку за Груевски ќе го размрда и ќе го измести оваа жабокречина околу сите случаи. Значи и конкретно Тенк, ако за господинот Груевски се работи за политички монтиран случај, тогаш и сите останати, значи кои што се обвинети во Тенк, ќе биде тоа. Предпоставувам и за останатите случаи. Само малко, ако може, бидејќи бе два пати споменат. Мислам, очекував од господинот Пандов ваква реакција, бидејќи според моето размислување, господинот Пандов станува збор за човек кој е во вториот ешалон на она што го викаме, што ја го викам фамилија. По која основа вие го тврдите? Како фамилија? Врз основа на вашите изјави. А затоа што одма Груевски го браните. А вие што сте му на Заев тогаш? Вие што сте му на Заев постојано што излегувате? Имате некоја материјална корист? Зашто излегувате вие? Во кое својство сте сега дојдени? Знаете ли колку пари? Во кое својство сте вие сега дојдени? Нека ви кажете што ми кажете. Јас би ви замолила да не се наведувате. Ама нека не ме... Има право на своје мислење. Јас имам право на своје мислење. Јас имам своје мислење, вие не ставате во нечиво фамилија. Да, ставам, како што вие ме ставате. Јас имам собствено, јас не сум да ставам. Ајде, да спуснеме негови став, мислам дека нема потреба. Ја спомна Грција, и Грција истото го направи. И Грција истото го направи, не ги почитува принципите на Европската Унија, и Грција ги задржа овие двајца бивши припадници на службата, кои сигурно добро пеат таму, што е најнормално. Што се однесува до незаконските телефонски разговори, бидејќи зборуваме за Европа и европски принципи, Зоран Талер, некогашен пратеник на Европскиот парламент задолжил за Македонија, одлежа година и пол затвор во Словенија, нелегално прислушкуван од страна на новинари за мито и корупција. Зоран Талер, сто пати го јам кажа, но не доаѓа предвид до фамилијата и до поддржувачите на фамилијата. Зоран Талер... На која фамилија па сега збор? Фамилијата на... Оно што го викаме фамилија во оваа држава, тоа е оној круг околу Груевски и околу сите они околу нив. Мијалков е во фамилијата или не? Е. Добро. Зоран Талер, ја не те прекинував, немој да ме прекинуваш. Ама во првиот или во вториот? Зоран Талер тужеше новинарите на судот во Лондон и го доби процесот. Дека бил незаконски прислушкуван, но на крајот имаше една запирка на пресудата и вика: "Но
на ова незаконско прислушкување се открива нешто што има поширок интерес. Врз основа на таа пресуда си го викна јавниот обвинител на Словенија, си се договорија, си одлежа година и пол. Значи, европска пракса, бидејќи сега сакаме да бидеме сите европејци, европска пракса е да нема незаконско прислушкување, но кога има, и ако тоа незаконско прислушкување открива некои работи кои се од поширок обществен интерес, тогаш тоа се користи. Што се тиче, што се однесува до господинот Заев, како што ми минувате, ако сте ги читале, сте ги гледале моите настапи, до сега немам два збора квалитетно речено за господинот Заев и за неговата влада, бидејќи мислам дека многу лошо ја води државата. Еве уште еднаш сега да ви кажам дека Заев за мене е лош премиер и лошо ја води добро, владата. Во Македонија веќе стана пракса ако нечи став е близок до нечи, па да се прозива, меѓутоа инаку, мислам дека инаку нема потреба. Еве сега да бидам и близок до Груевски до фамилијата. Инаку. Навистина е смешно ако за овој случај Тенк инспиратор за Тенк е Груевски, така ли? Он бара да му се, да се купи таков Мерцедес, он бара на задните седишта да има екрани за да може дечињата да гледаат цртани филмчиња, ако се сјавате на бомбата. Ако е он инспиратор за Тенк, како може он да добие немала законска казна, а најголема законска казна да добијат овие други вет 20 што ги спомна господин Павлов? Тие се смешни, тоа значи, го кажувам јас. Именно, ваха нешто, тие се смешни, не гледате, и едната не гледате, и не ме гледате често. Пред вие сега да го кажете, пред 10 на дена бев гостин на друга телевизија, не става ова тема, уште не беше Груевски избеган, и истото сите тројца, рековме дека навистина е смешно, ако си инспиратор да добијам најмала казна, а извршителите да добијат највисока казна. Во кривичното право е многу јасно. Инспираторот добива минимум, добива повеќе највисока казна, а извршителите тука негде близко. Овде е обратно. Зошто? Не знам. Ја не сум правник, ја сум политиколог. Али ми смета тоа. Груевски има за други работи многу повеќе сомнежи за многу потешки сомнежи, ја почитувам пресумција за невиност, али тоа ќе видиме кога ќе доат на ред. Еве, слушнавме дури и премиерот Заев кажа дека Груевски ниту еднаш до сега не оставил простор да се размислува дека тој би го направил чинот на бегството. Дури имаше една изјава што ја даде за медиумите Литото дека тој не планира да бега и планира да победи наследни избори. Пандов, зошто еве Груевски сметате дека се одлучил на ваков чек? Па многу логичен мене ми беше овој чекор. И постојано беше и во собрание и на седници до Агеши и на судските ручишта. Мене многу логичен беше овој чекор. Ако он прифатеше да го сместат во Шутка, тоа значеше дека за него политичката борба со оваа фашистичка хунта е завршена. Он ке немаше никаква можност да ја докажува политиката на диктатура и репресија која што тука се врши и неговиот политички случај, политички прогон кој што е. Сега повторно ќе кажам, он од позиција на политички азилант во Унгарија, во Будимпешта, он има потполна можност и право ќе има да и понатака докажува и покажува дека ние тука во Македонија сме окупирани од една насилна власт која што преку сила и репресија, преку специјалното јавно обвинителство кое што е партиска испостава, преполна со партиски членови и непотизм. Добро, да не заборавиме дека за СЈО, за Пржинскиот договор и беше потписан договор. Добро, гласал. Во ред. Така е, јас ништо, тоа е него негирам дека гласале ВМРО ДПМН за да постои тоа специјално јавно обвинителство, но ние гледаме што се случува со тоа специјално јавно обвинителство. Меѓутоа, на некој начин ги следите, претпоставувам и коментарите во јавноста дека на овој начин признава вина, се согласувате? Апсолутно не, апсолутно не, затоа што ќе признаеше вина ако отидеше во Шутка. На овој начин он ќе покаже, ќе докаже дека е невин и ќе помогне и на останатите во случајот, токму така господине Пендаров, во оној момент кога вака како што вие цинично сега се смеете. Судиите во Унгарија кои што или секој еден нормален правник кој што ќе рече абе оваа ли земја претендира сега да кажете дека јорија претендира во Грција да докажам, се невини, нели? Да докажам ако може. Вие знаете дека се виновни, јас не знам дали се виновни. Против нив има судски процес. Има лосудски процес, па аболицирани се и прекинато е тоа. Но да завршам, значи аболицираш? Председателот Иванов. Која повлече аболицијата?
Нема повлекување на аболиција. Тоа има за да прекинат протести. Ама зашто? Ама чеки, зашто ја прекинат? Не постои таа работа. Зашто? Иако се повлекувате на европски вредности и на право, за да прекинат протести, така биле договорени со политички партии. Не, ја бара сите што беа аболицирани да се повлечат. Јас ја барав, јас бев на улица и барав да биде повлечена аболицијата, затоа што мене не ми беше никако право да оние кои што го прислушкувале државниот врв и цела македонска политичко новинарска елита. Не, потпуно е за разбирање во ставовите на господинот Пандов. Кој што реков? Не ли смеам да ги имам? Ама не ли смеам да ги имам? Најдемократски. Е, па што тогаш? Што се збонувате вие? Не знам. Што тракирате околу тоа дека јас имам различни ставови од ваши? Не, вие имате различни ставови. Предпоставам сте биле и во некоја друга емисија каде што некој соговорник има различни ставови од вашите. Вие немате различни ставови. А како имам јас ставови? Вие имате... Као на фамилијата, во вториот круг. Во вториот круг, точно така. А во првиот круг, какви ставови имат? Не, за првиот круг сте малечок сте за првиот круг. По години или по раст? По многу што шта. Малечок сте за првиот круг. По нешто може да и не сум, не. Малечок, верувате се. Не се гледат некои работи, може да сум. Верувате ми сте малечок за првиот круг на фамилијата. Добро во ред. Значи... Кај фамилијата сме сеге. Да го браниме Груевски. Нити го осудувам, нити го бранам. Груевски е особничен за многу работи. Врз основа на она што го слушаме. Знаете зашто велам дека сте вториот круг? Затоа што повторно кажувате дека бомбите не се... не се доказ. Ви кажав дека бомбите според европските принципи се доказ. Ама тоа видете господин Пендаров нигдека во Европа. Ама ви го кажав примерот, ви го кажав примерот. Ова цел државен врв, цел новинарски. Ало, ви го кажав примерот, не за тоа збор за едни или за дипломати. Што не е прислушнувано? Ама не ви кажав, имате докази дека имало прислушкување може да се користи за доказ или не може да се користи. Имате доказ дека еве и повторно тој Ѓорги Лазаровски во суд го тврди дека он бил тој кој што ги внесувал и ги изнесувал и ги давал тие материјали на Зоран Верушевски. Така е. Зоран Верушевски му давал броеви кои да бидат маркирани. Изјава, изјава на Ѓорги Лазаревски. И сега вие за тоа... Зашто ги шифутувате зборовите на Зоран Лазаревски? Он мака вели. Ѓорги Лазаревски. Дозволите, ама дозволите. А да завршам за јас... Извинете, лажете. Не лажам, не. Лажете. Он вели да, Варушевски ми нареди да го прислушкувам Груевски и Милалков. И зашто јас да му верувам дека само тие два броја се внесени? Зошто јас да му верувам на тој на тој шпион? Значи му верувате до пола? Кој што за пари? Значи за парите до пола. Не. Тоа е кажано и на суд и во исказ и во исказ. Значи му верувате до пола, не му? А кога само збор за ова не му верувате? Зошто јас да му верувам на тој дека само тие два броеви? Кога он ако тие два броеви ги внел, можел било кој број да го внесе. И тоа е користено подоцна и се користи сега за судски потпуно ве разбирам, Миреков, потпуно ве разбирам вашиот став. И да не ме разбирате, мене се едно ме. Мене се едно ми е дали вие ме разбирате или не. А моментот е добар. И они што не гледат не разбирате. Не, господине Бендаров, добрата страна е што најголем дел од македонскиот народ, македонските граѓани го разбираат исто во ова јашто го разбирам. Да, не е спорно. Ете, тоа е. Точно, го разбираат и ве квалифицираат. Вториот ешалон. Ете, во ред. Вие ставите ми у десетиот. Не, далеко. Јас си имам, повторно ќе ви кажам, собствена фамилија, која што исклучително си ја почитувам и си ја ценам. А моите политички ставови... Знаете што, вратете се вие години на назад, вратете се вие години на назад. Кај мене има константа. Јас, тоа што го говорам, стојам позади тоа. И сега, и после година дена... Не, спорно, дека... Ете, воре, што вас ви пречи во тоа? Ништо не ми пречи? Само дам квалификација на што зборувате. Ете, добро. Ништо друго. А гледачите ќе дадат квалификација. Имам право да кажете си ги вашите ставови. Ја моите ставови ги кажав и вие ме нападнавте. Вие првите. Дека тој беше повеќе од 10 години премиер од безбедносни причини, унгарските власти му возможија на Груевски да го поднесе барањето за азил и да биде сослушан во централата на канцеларијата за имиграција и азил од во Будимпешта, вели во обраќањето нели на Орбан. Меѓу другото, не се мешаме во внатрешните работи на Македонија, се работи за правно прашање. Така е. И ти да отидеш, ја да отидам и да побараме азил во Мађарска, истиот третман ќе го имаме. Че не се ослуша некој си од службата за миграција, че не се ослуша. Што ќе решат понатаму и те друго, але ова е класична процедура која се бара азил. Исто и кај нас. И Орбан да дое кај нас, зборува. Денеска слушнавме еден унгарски европратеник кој што вели дека Македонија... Да.
беше една држава, да. Знам правна држава и така. Држава и дека во таков случај не би требало да се даде азил. Слушнавме и дел од европратеници, меѓу кои и Вајгл, кој што смета дека Орбан не би требало да го сега тој ќе биде под притисок на Европската унија. Што мислите, што ќе одбере Орбан? Рекове на почеток, воопшто не ме занима што ќе одбере Орбан. Негова работа е тоа, он нека си чука глава што ќе одбере. Доколку е год обрибарањето за азил? И што се, Орбан ќе не биде крив заради тоа што ќе избега Груевски? Не. Ја велам не. Криви сме си ние овде. Што дозволивме да избега. Со 6 полицајци што го чуваат, јас се не можам да вчера и Кајвас, а и пред тоа и во другите телевизии, министерот за внатрешни работи вели, ние не можевме да го следиме. Не е точно тоа. Ние работиме по директива, по налог на јавниот обвинител и судот. Вчера, кога слушавте изјавата на председателот на кривичниот совет, каже да, точно е така, плюс само иницијативно. Ако они имале индиции дека овој ќе бега, треба ли нешто да превземат? Бете, види, знаеле, воопшто не ме занима како ќе реагира Орбан. Да. Меѓутоа денеска имаше, еве, премиерот Заев кажа Груевски е кукавица и демантираше дека имало било каков договор за некакво за некаква помош од страна на власта Груевски да замине. Не, они нема, они сигурно не го организирале, они само замижале. Вие кога го кажувате ова, претпоставувам вака ќе ви кажам го. Тоа го темелите на ваши предпоставки. Знаете што? Јас и вие многу лесно можеме да поминеме преку граница. На некој лев или па на некој неконтролиран граничен премин. Груевски не облекол планинарски цокули и планинарска облека и негде на Кодра Фудра или не знам каде одел. Дајте луѓе Божи, немојте да не бидеме наивни. Да не бидеме наивни. И сега не сакам да правам паралела и да спомнам со човек кој одлежен толку години во затвор заради и беше прогласен на крајот за невин, мислам на господинот Любе Бошковски, и он како заменот овде. Бети, овдека е чиста ситуација, а господинот Груевски има 6 луѓе кои што... Уште нешто да кажам. Ако сега... Ама не ме... Второ, не заборавите, 11 години бил премиер, така ли е? Он сигурно има своји луѓе во и ден денеска своји луѓе во МВР. Ја не знам каква е во оваа цела ситуација улогата на господинот Братучет, Мјалков, не знам, навистина не знам. Но има некои работи кои се малку чудни. Денеска отидоа у притвор двајца, за кои имаат индиција, демек. А Мјалков никако да он нема да бега. А обвинете, онолку колку што е Груевски, толку обвинение има и против него. Крупни обвинение. Има некои работи кои, затоа велам, воопшто не ме занима како ќе реагира Орбан, односно Унгарија. Мене ме занима како ние, уште еднаш кога докажуваме дека не сме правна држава. И дека не функционира правото и не функционираат институциите. Но ке може околу ова, значи, во дадениот случај за бегството на господинот Груевски, тројца се главни виновни, тоа е Зоран Заев, Оливер Спасовски и Катица Јанева, како водители на тие три важни институции, овој председател на влада, овој министр за внатрешни и ВМРО-ДПМНЕ. Е сега, ма не само што е на ВМРО-ДПМНЕ, они ги водат тие институции, они се платени од народни пари за да тие ги водат тие институции и многу важна, еве, било кој... Но не заборавате, Груевски има имунитет и е пратеник. Ако, но имате ваква ситуација. 6 луѓе вработени во Министерство за внатрешни работи го обезбедуваат господинот Груевски. Тие го информираат Министерството за внатрешни работи во петок попладне дека цел ден господинот Груевски не ги повикува. Тоа е петок попладне. Сабота каде е? Недела. Ние во понеделник попладнето видовме растрчани полицајци, и тоа не полицајци, обезбедуваши на Љубе Бошковски и на Радмила Шекеринска, значи тоа се лично обезбедување на Љубе Бошковски и на Радмила Шекеринска. Бе одземени пасошите, се јавувари до вносот, како мерките на предпазливост. Значи, сите знаат во Министерство за внатрешни работи дека 3 дена или навика било господинот Груевски викенд да не излегува. Ако во петокот повторно ќе ти кажам, не се појавил, што се случува со сабота, што се случува со недела? Така што и Заев, и Оливер Спасовски, и Катица Јанева знаеле дека господинот Груевски ќе
за мене. Добро, тоа сега како ваша ако вие знаеле како, нели им паднало чудно, во понеделник треба да оди во затвор, во петок го нема, во сабота го нема, во недела го нема. И заради публика со викна и новинари трчаа по ходници, таму лупаа по врата, отвараа ГБЦ. Добро, соглед на тоа дека е поранешен премиер и пратеник во моментот, копи пејсто донесе го правеше ВМРО во текот на 11-те години, знаете, секој апсење на ВМРО, сите бевте вие новинари присутни. Не, не, вакви работи не сме виделе ова. Бетер. Не сме виделе ова. Бетер. Не, не, не. Бетер. Не. Бетер. Бетер. Се работи. Знаете за, што? За станува збор за луѓе. Тоа е, тоа е станува збор за едноставно 27 години ние не сме држава, ние сме нашата држава функционира на партиски интереси, партиски договори или меѓупартиски договори. Институциите се тотално нефункционални. И затоа не се случуваат овие работи. И секој го копира вториот, другиот. Како беше апсењето? Ако се сеќавате, првото апсење беше на бившиот, како се викаше, кога му ги опна лисиците, па потоа го пуштија. Директор беше некој во Телеком. Го апсеа на плоштад со лисици. Прво тоа го видовме и почна. Секој апсење, нормално, ако те апсат мене или тебе, немаше тоа. Но име некој беше циркус. Беше циркус. И нормално кулминација беше апсењето на господинот Любе Вошковски. Во таа драматургија, режија и сите. И овие сега само прават копи-пейст. Јас се слагам со Пандов во тоа што вели дека во неделот или кога беше, кога се растрча... Понеделник. Или понеделникот, неки смешни работи. Навистина, се у суштина. Цело време кој ќе ме за ова прашање, веќе сум во трета телевизија, стално велам дека ова фарса. Сето е ова фарса и ние сите, вклучувајќи ме и мене, вечерва, ја играме таа фарса. Едноставно присилени сме во таа фарса да даваме некој придонес. Да, тоа е секако вашиот став. Ви благодарам за овој дел од разговорот. Одиме со првиот блок реклами. Се враќаме набрзо. Продолжуваме со само вистина. Александар Пандов и Тодор Пендаров се вечерва во студиото. Како што споменав, Пандов, Груевски, барем од изјавите што ги даваше, цело време се појавуваше редовно на рочиштата и постојано велеше дека не планира да избега, дека не може да го скршат. Меѓутоа, еве се случи овој чин на бегство. Дали на овој начин со оваа постапка Груевски можеме да кажеме дека на некој начин ги пушти низ вода сите останати од партијата, што се со случај на специјалното јавно обвинителство? Не, напротив, јас повторно ќе ви кажам, ако он влезеше во шутка, со само до тоа застануваше неговата било каква политичка активност. Меѓутоа, видете сега, почна веќе да се активира мерката притвор. Еве, видовме за Јанакиевски, да. За Божиновски, да. Ако доколку има индици дека и некои други, како еве од денешното објаснување на обвинителката беше дека имале индици за бегство, да. Дека ќе се активира мерката притвор. Јас сум иако дел од овие лица веќе јавно кажува дека нема да бегат. Видете, со денешниот случај околу притварањето на Кирил Божиновски и Милија Накиевски, јас и во првиот дел го кажав тоа. А тоа е дека тука се работи за класичен ревашизам, за освета, односно за промовирање на сила и моќ. Значи, им се може Оливер Спасовски вчера во емисија да најави, кривичен суд да... Меѓутоа, тоа е веројатно да направи... мерка на предосторожност. Ако веќе има таков случај на бегство, дека наводно сега ќе се превземаат построги мерки. Што... Како, ако он... Вчера, синоќа ли ги Државна безбедност дознаа дека биле су учесници Милеја Накиевски и Кирил Божиновски? Јас кажувам што кажала обвинителката. Во ред, еве јас... си го кажувам моето, дека тоа, ако веќе они имале сознание, тоа ги имали не пред недела дена. Не се пуштени низ вода? Не, не, напротив, сега со ова, господинот Груевски има можност и вистински европска земја да се вмеша и да праша што прави тоа специјално јавно обвинителство, како тоа со прислушнувани такви мислите разговори. Мислите на Унгарија, така? Молам? На Унгарија, да. Како тоа, еве,
Да речеме, не очекувате дека може би има и притисок врз Орбан, бидејќи веќе денешните реакции први од европратеници беа дека ама тоа се европратеници да има 500 или не знам колку се европратеници. Што ако тие и така за се досега тие посочени европратеници биле контра Груевски и контра ВМРО да помане. Праксата на давање назад. Господин од Груевски, она да не заборавам сега, господине Пендар, да не заборавам мене, и тоа го спомнавме. И како адот дополнителен што има господин од Груевски, а тоа е да од Комисијата за дискриминација има официален документ дека е дискриминиран од македонските судови. Тоа е македонска институција, тоа не е било што. Со сите овие работи. Не е македонски институција, се извинувам. Со сите овие работи. Тоа е тотално партиска институција. Да, денава ситуација, јас ве уверувам дека ќе мора сите овие процеси, поготово е околу ТЕНК, да биде врате на почеток. Тоа не велам дека до нова година ќе се случи, затоа што се ова исто да не заборавиме. Дека во истиот овој момент, во собранието се врши промена на уставот, заради промена на уставното име, бришење на македонскиот идентитет и 300 лоши работи кои што не се случуваат. Сега, нормално, дека на Заев и на Спасовски, повеќе им одговара ние да говориме вечерва за бегството на Груевски, за специјално јавно обвинителство. Не, ние ќе како... говориме за уставните измени. Така е, а многу помалку за нив. Ама се извинам. Вака нешто, да, мислам, демека европска држава, која другите биле против ВМРО-ДПМН. Што се случи на ВМРО-ДПМН сега у Финска? Нека го каже господинот Панду, бидејќи толку близок со ВМРО-ДПМН. На што мислите точно? Па на Конгресот на демохристијанските партии првпат се дешава на Конгрес на демохристијански партии да отиде формалното водство и плюс гости. И плюс гостите од односно исклучените кои има поголем третман и подобар третман него што имаше о формалното водство. Каде што отворено им рекоа на формалното водство, поддржите ги уставните промени така натаму и така натаму. Значи да не манипулираме ВМРО-ДПМН со ова водство. Значи, прво нешто да расчистиме. Ја ставам правам разлика меѓу водство на партија и партијата. ВМРО-ДПМН е солидна партија со квалитетно членство и така натаму и така натаму. Многу квалитетно. А од 2008 година што се случи со Груевски која нешто направи некој свич и партијата, односно водството отиде во класичен авторитаризам, никогаш не сум го потребил зборот фашизам, одека го слушнавме пред малку за Заев, што мислам дека не е добро. Но, денеска тоа водство... А, тоа се зборува на опозицијската партија, да. Не опозицијска партија. Погледнете ги, што се случи со ова водство во Хелсинки, во Финска, нема ни недела дена. Чувствувате ли промена во раководството на ВМРО, да помене во политиките по таа позита? Не, немако. Актуелниот председател на ВМРО ДПМН за мене, според мене, и пуштите на денешна изјава, што е, пак ќе речам фарса, е лутка зад која стои фамилијата. Така да, додека е тоа водство, ВМРО ДПМН како партија ќе иде надолу и ќе губи, за жал. За жал. Со тоа овозможува актуелната власт и актуелната партија, најголемата партија во власта, да си прави што сака. Се повеќе и повеќе да станува ВМРО ДПМН од времето на Груевски. Ето, тоа е целата Мицковски филозофија. Се огласи на Фейсбук попладне во бегството на Груевски не го правувам, да. Тоа не е опција. Меѓутоа, меѓу другото, пишува дека политичкиот прогон и терор станува основен метод на действување на власта, дека има, вели тој, киднапирана држава, граѓаните се чуваат со растечка сиромаштија, с големи даноци и така натаму. Според него, тоа се вистински теми што ја разголуваат, како што вели, неспособността на власта, која се дефокусира со други теми и Епа е оваа изјава на Мисковски и изјавата на Шекерински или на Заев, од време на опозиција. Не се исти, барем ти следеше собрани. На секоја седница на собрани тоа се зборуваше. Така ли е? Која е разликата на оваа изјава на Мицковски и изјавите на Шигеринска или на врвот на СДСМ? Дали раководството на ВМРО да помене моментално се на некој начин дистанцира од Груевски? Имате ли таков впечаток? Не. Не, немалку. Се околу да. Изјават? Бегството на Груевски не го оправдувам, тоа не е опција.
се оградувало ли на некој начин ВМРО да помане актуелното раководство од Груевски на Сова? Дали препознавате такво нешто? Не. Зашто да се оградува од господинот Груевски? Или еве ако мислат јас не. Знаете кој ќе се оградува? Јас видете, ја ќе го, не можам да сменат од функцијата на изјавана... полиција председател. Ова е Facebook, ова е приватно. Не. Не, дозволете, не е така. Како не е така? Немојте така заради пишување на Facebook, Тони Михајловски има обвиненија минимум 5 години. Миленко има обвиненија, кои се немаат обвиненија? Има над 10 луѓе кои што лично ги познавам ради статуси на Facebook, така да многу официјално е Facebook. Како гледаш па на крајот на кришта за Никола Груевски дознавме дека е во Будимпешта од Facebook. Како гледате на случувањата во моментот? Јас гледам дека ВМРО-ДПМНЕ се консолидира. Факт е дека таму постојат некои се уште луѓе и структури кои што во голем дел се исчистени, но има уште нешто за осташтина кое што треба да се доисчисти и да се растерети од баластот на тие луѓе ВМРО. И мислам дека во реција води политиката сега. Тоа што го говори господинот Пендаров, дали ќе победат или не, еве ги во април ќе бидат председателските и парламентарните избори, ќе видиме кој ќе победи, дали СДС, дали ВМРО. Тоа е, значи, тоа можеме да нагаѓаме. По моје видување, се во ова што го прави Заев, не само овој политички обвинителско-судски терор. Вие кога го говориме, ние Груевски, треба да се разбере дека од 38 на 23% падна невработеност. Најгорливо прашање во Република Македонија. Било која националност, било која етничка припадност, било која религиска припадност, прашете ги, невработеноста, стандардот, финансиите, тоа се основни прашања. Да се отвараат нови работни места, да се гради нешто ново. Ова се е застанато, сите се занимаваат кој ќе биде осуден, што ќе биде. Разговарал на две работи е сведено. Специјално јавно обвинителство и договор со Грци. Ништо друго не мрда во државата. Било кого прашајте вие, отидете на пазар, истото тоа ќе ви го каже. Ако тоа не се теми за разговор, јас не знам што е. Чинам Пандов дека не ми одговоривте на конкретно на прашањето. Дали со тоа што со постапката на Груевски, тој сепак не ги пушти низ вода, еве како што јас се вели. Јас повторно ќе ви кажам на овој начин, ги натера властите да применуваат мерки. Бети, јас на овој начин, се поставувам во позиција на Груевски. Мислам дека многу повеќе ќе може да им помогне на сите обвинети заедно со него од специјално јавно обвинителство од Будимпешта слободен, него затворен во шутка што би можел да им помогне. Но добро, сега власта ги активира мерките притвор после него случај. Јас ве уверувам дека тие мерки притвор нема уште многу време да траат. Нема уште многу време да траат, затоа што ние имаме сега уставни измени во кои што, да се подсетиме, тројца прво обвинети во случаевите за 27 април, како чин на пазар, гласаат сега за тие уставни измени и по тој пат јас очекувам дека тотална аболиција ќе има за сите обвинети кои што се за 27 април. А при тоа исто треба да ви, да ве подсетам дека екс-министерката Елизабета Канчевска-Милевска не е учесник во 27 април. Таа е обвинета од специјалното јавно обвинителство. Јас не можам да знам дали она само за себе се договарала или за некои други работи и незиното гласање е во тоа. Конечно, има таму некои пратеници, еден-двајца, кои што можеме само да нагаѓаме за што гласале. Но, да не се правиме наивни и апсолутно не можат македонските граѓани да бидат прелажани од Заев, Спасовски и Катица Јанева, дека не постои политички пазар за 27 април и дека нема да видиме во едно време за 27 април и за специјалното јавно обвинителство. Конечно, со ова завршувам за одговорот, да ве подсетам дека провладин сега фокус во август сега, месец, да, во август месец, ве молам, не етикетирам, јас само го рекламирам, а тоа е сега ќе дозволите, ама сепак они да се, ама они се морам да се повикам на нив, сепак да се повикам на нив, затоа што на насловна страна кај нив пишува дали Заев ќе дозволи господинот Груевски да избега во Унгарија како пазар за гласањето за уставните измени. Јас не знам од се тоа што е, но јас ви уверувам дека и за 27 април, и за обвинетите од специјално јавно обвинителство,
при со завршување на гласањата во собранието, ќе видиме дека нити притвор има, а за најголем дел од нив нити било какви обвиненија. Пендаров, истото прашање за вас. Што мислите, на некој начин не се оставени ли на цедило екс-сопартиците со потекот на Груевски, па сега се активира од страна на власта мерката притвор како предпазливост за другите случаи? Ајде, ако го гледаме Груевски како обичен човек, како ја, ти, неговиот чин е разбирлив. Кој сега да иде у затвор? Ја да можам, да осудат, да можам да избегам, ја ќе избегам. И ти ќе избегаш, и секој ќе избегам, или никој не сега да иде во затвор. Груевски, како лидер на партија и како премиер, требаше да остане и да си ги сноси консеквенциите за тоа што го направил и да се бори, да докаже дека тоа е политички прогон. Тој тоа не го направи, тој ја кидна. Со тоа покажа дека човекот му е гајле и за неговите сопартици, му е гајле и за партијата како таква, му е гајле и за државата. Смешно се ставовите на господинот Пандов, дека кој ќе добие таму азил, со тоа ќе му помогне нова. Ајде овие двајца од Грција, што помогна на другиве? Па не се политичарите. Па добро, нека помогнат во оној дел за прислушкувањето. Така да нема тоа се, мислам, али ја го разбирам господино Пандов, навистина, не го оправдам, но го разбирам. Како што реков, он е вториот ешалон на фамилијата и он мора да вергла таа песна која вергла десетина години. Зборува за документ за комисијата за дискриминација. Кој се унутра? Против таа комисија, која беше избрана, пишував, во тогаш уште излегуваше утрински, јам колумна, во која претешно пев лют на Дуи, бидејќи во таа комисија стои класичен албанофоб. Класичен албанофоб. И, ако ги погледнете добро, проблемот е што ние немаме памтење, која се бираше таа комисија, стана Рафи Салити и рече, нема да гласам за оваа комисија, затоа што во натре сите се партиски луѓе кои немаат блага врска со дискриминација. Генерално... Така да, и сега со таа комисија ќе се вади Груевски бил дискриминиран. Па како не, таа комисија им даја по 80.000 толку е хонорарот. Не е толку. Три плати е. Не е толку. 2,8 или 2,9 е факторот, ја да ти кажам. Ја знам, бидејќи ја во тоа време работам во собранија, и тоа на висока позиција во собранијето. Не, толку проверете, сигурно. Ја не, ти треба да провериш, не ја. Проверено ми. Ја 11 години бев у кабинетот на председател на собранија. Ало, па, дај малку... Што со тоа? Па, Валјда, по-добро тебе знам што се случувало во собранијето. Ама не мора да значи дека вие знаете колку кав паушал е на било кој. Не е паушал, има коефициент, не е паушал, коефициент. Они се платени по коефициент. Добро. Добро, тоа веројатно ќе треба собранието која ама тоа, ама со таа да, ама со таа комисија ќе се Државна комисија тоа не е некоја од градинка, некоја куќа. Да, државна и комисијата за антикорупција беше државна. Кое што не постои сега. Па сега не постои. Не постои ни корупција сега. Па затоа што се слагам со тебе дека не чини што не постои, али таа комисија не може да ми кажеш дека никош не била државна. Она формално била државна. Ама ние од сите меѓународни фактори сме оценити како држава со тотално нефункционална администрација, со нефункционални државни институции. И сега ти ми кажеш државна институција била. Тоа не е точно дека сме оценети како тотално нефункционална држава. Сега може би да... Јас би сакала, Пантов, еве на 18-ти се нема протест, бидејќи често ве гледаме на протести, ке одите на овој протест. Да. Во МРДПМ не рекоа дека имаат... Дека го подржуваат, не се организатори. Да. Бидејќи од опозицијската партија цело време велат дека договорот за нив е политички мртов, дека е лош, најавија жестока расправа, разобличување на амандманите, меѓутоа во јавноста се има впечаток, еве сега јас ги пренесувам критиките од дел на подржувачи кои што можеме да ги сретнеме во јавниот простор, дека не се прави доволно. Зошто? Видете, јас околу овој парламентарен состав на ВМРО-ДПМН имам на повеќе пати говорено дека за мене е премек, преслаб. Не дека не е елоквентен, дека риторички не е подготвен, но мислам дека им фали многу поголема борбеност, односно
може би има одреден број само на, на пратеници кои што реално се борат, а поголем дел од останатите се посматрачи или не знам како да ги наречу. Е сега, на кого Господ колку му дал, предпоставувам, толку зна да се борат, толку ја користат таа говорница каде што може да, како ја користат. Главно она што, што треба, што според мене оваа власт треба да, да ја раздрма, тоа е да има протести. Они друго нема да разберат. Преку обраќање и говорење на пратеници во собранието, преку пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ или на било која друга опозициона партија, мислам дека нема да биде доволно, нити преку вака само дебатни емисии. Многу повеќе потребно и за самите луѓе, и за самиот народ е да има и помасовни протести. Јас секој ден, не секој, затоа што има некој во организација која е за очекување дека е направен безмалку од Оливер Спасовски и од негови структури за да излезе проблем. На овој ќе одам и на секој еден протест кој што ќе биде против овој договор, против оваа влада, ќе го подржам и активно ќе учествувам во него. Нема да се обраќам, нема и не сум во организација, да се разбереме. Но, значи, секогаш имаш резерва дека некој нешто во позадина прави. Верувате ли, господин Пендаров, дека... Дека е спонтан? Протестот ќе биде? Не. За зборувам за уставните амандмани дека, како што постои оптимизам од страна на власта, дека до крајот на процесот ќе се зголеми мнозинството. Можно е тоа. Можно е да се зголеми мнозинството. Со уставните амандмани не сум среќен, но за жал уставните амандмани се исто така производ, односно договорот, преспанскиот договор, е производ на нашата неспособност. Од држава 27 години да го решиме тоа прашање. Неколку пати во ваши овде, но ова, вие знаете колку оштро сум зборувал против договорот за пријателство со Бугарија. Тоа во ваша емисија. Мислам дека беше колешката Мира водител. Значи, преспанскиот договор е резултат на фактот што ние 27 години не го решивме прашањето и сега. Не можеш според вас ништо подобро од ова да се избуксува? Не. Па дури и некои... Дури и... Реска, вие упоменавте да не спомнувам имиња. Да, но еден од врвните во структурата на ВМРО сега, рече, па да, не можеш ништо подобро да овој договор да биде. Не, не беше баш така, извадено беше од контекст. Извадено беше од контекст, но во суштина беше тоа. Верувате, верувате, не, кажал, дека, верувате, дека не може дека во овој момент, договор... во овој момент, значи, во, како може да зборувате да така невистини? Во овој момент со, со Грција ние не можевме да ништо повеќе да извлечеме од ова, од ова што извлековме, од ова што извлековме. Велам, не сум среќен, онда тога понатаму се манипулира со овој договор од страна на, на власта, деме го заштитивме јазикот. Јазикот е заштитен од времето на покојни Чашуле. Тогаш е македонскиот јазик упишан како автохтон јазик во рамките на Обединените нации, така да тоа не. Факт е дека грците според договорот според ни го признаваат, ни го признаваат правото на самопределување. Според евроамбасадорот Жбогар, кој што од Словенија е, а вие ја познавате Република Словенија, за него македонскиот јазик е јазикот на Блаже Конески. Не е тоа македонски јазик. Вие најдовте ли за сходност као добар пријател на Словенија да реагирате и на тој амбасадор да му кажете... Прво, не е тој словенечки амбасадор, тој е амбасадор на Обединети Европа. Така го нареков. Јас много со потекло на Словенец. Евроамбасадор. И што мислите после бугарскиот ЕВ, пошто и вие сте биле против тој, јас исто, апсолутно, тој мислам дека е толку подеднакво исто штетен колку и овој со Грција. Тој е малку повеќе. Така е. И според мене, мислам дека тој малце повеќе, дури од овој, имат и двата големи потешкоти и прават за екзистенција да остане воопшто Република Македонија, но да ни даде Господ здравје и живот, ако после години ние разговараме, ние ќе имаме или јазик, ќе говориме со јазикот на Блаже Конески, или ќе имаме бугарски диалект, официјално признаен, дека ние имаме некој јазик, но тоа е
она што официјалната значи, бугарска наука значи, го, значи, го кажува, ние не постои, ние имаме пред само да завршам, само да завршам, да молам. Ама не, за да не ама, се ама ја вадиш од контекст. Ама памтете си го спорот, ке ми одговорите. Има втора работа, еве, пред ден-два, ја зашто ви велам ова сега се случува, во овој момент, за да ние замижуваме или на вашите вести, трета, четврта, пета вест, да ја имаме, а тоа е, пред ден-два, вчера, завчера, гледам човек кој што бил официален председател на комисијата за договарање со Република Бугарија. На Бугарска национална телевизија кажува, ние како понова нација, како понов народ, ние мораме да прифатиме немал дел од барањата на Бугарија. Кој му го дал на него тоа право? Или на Габер, кој му го дал тоа право, он да договара македонска, ама ние зборуваме, бети, за мојот идентитет, за твојот идентитет, тој договор го изгласа собранието. За идентитетот на господинот Пендаров. Да, и веројатно на тој договор и се тоа сега и тоа сега нас не се случува. Не, зашто не се случува? Ако е тоа така, затоа што ние не можеме затоа само што она структура која цело време ја браниш, таа особите да ми го менува мојот идентитет и да ме прави некаков антички македонец. Не. Не, само, дозволете, господине Пендаров, еве, јас не сум антички македонец, но имам полно право, колку што има и Грција, да се повикувам на таа историја. Ако јас по дедо и баба сум од Кукуш, по исто од дедо и баба, од Мала Преспа, па тој е центарот на таа античка Македонија. Кој сте вие? Кој е тој Габер да тврди дека јас немам ништо со таа античка историја? Моите корени, моето потекло е токму од срцето на таа античка Македонија. Историјата го тврди, науката го тврди. Дека јас не сум грк на крајот на Криштата, дека јас, моите предци не дошле од Крит. Како вие можете да тврдите? Со кое право? Кој му го дава тоа на Габер? А сега во моментот, тоа нас ке ни биде одземено како културна осташтина на светот е Александар Македонски. Не е само на Македонија или на Грција. Комисиите работат и помеѓу Македонија и Грција. Тоа е најголем космополит. Има еден куп работи кој што тој Александар Македонски или како сакате наречете го, направил. Јас, вие, господијата Галевска, нема да имаме право да се повикуваме на тој, иако живееме на... Еве, сега во моментот на 100-200 километри... Се палиш на Александр Македонски. Не се палам. Ти знаеш ли кој има формирано Пловдив? Александр кој? Не, грешиш. Не знаеш. Не, Филип. Еве, Филип. Адичкото име на Пловдив е Филиполис. Јас имам и ако е Филиполис, онда бугарите имат повеќе право. Бидејќи професорката Наде Пруева, како прв предмет тогаш, прва генерација ние бевме, се воведе античка Македонија испит на факултетот, на институтот по историја. Десетка имам добиено, антиса, не сум ги вратил, но Филип или Александр. Ајде сега да прецизираме. Немој да ме разберете дека јас нешто како сум горд. Затоа што потекнувам од Македонија и затоа што имало такви сметаш. Јас сум горд, ама сум словен. Ама тоа не можете вие да го тврдите кој ќе направите ДНК ваша анализа, имате ли вие направено? Можда русин сте, можда германец сте, можда сте англичанец. Како вие не разбираш, а мене ми знаеш основните меѓународни узанци. Да? Ако речам ја дека сум марсовец, дома? Можеш да ме почитуваш. Тоа е правото на самоопределување. Но, вие како народ, тоа е правото вие како народ, велите, ние, како ние народ... сме словени. Еве, јас може би не сум словен. Потекнуто. Немам ништо против ти да речеш дека си грк или не знам што. Герман можда сум. И герман. Турак. И ќе го почитувам твоето определување. Албанец. Откаде знаете вие дека... Али немој ко да. Да ми преиш дека си ние сматувајќи грци и да ми преиш споменици. По националност не можете да бидете ни словенски ни антички, вие сте претпоставувам сега македонец. Да. Така македонец да, со словен, со словенски корени, не словенец, слован реков. Да. Значи, јас ја почитувам таа теза дека или теза, или како сакате, или историски факт, или било што, дека ние потекнуваме од старите словани, или словени, како сакате, именувајте ги. Од Карпатите, дека дошли. Да, со цевка, нели? А Чингискан, да, без цевка дошло добре. Веројатно е најбитно дали во тој договор ние остануваме македонци, тоа е... Не остануваме, во договорот со Грција, правото на самопределување е загарантирано.
И тука завршувам со договорот со Грција. Јас би сакала сега, не знам дали ја слушнавте деновиве изјавата од грчкиот председател Павлопулос, кој што кажа дека договорот во грчкиот парламент ќе се ратификува кога ние ќе ги дадеме сите гаранции. Јас не знам на што упатува тоа, на какви гаранции, какви гаранции очекува. Зашто се пали име на секоја изјава? А од друга страна, па слушаме и коментари во јавноста, што доколку па Грција не го ратификува договорот, кои ќе бидат тогаш гаранциите за нас? Ако например, го изгласаме уставните измени, например, и дали тука е добро мислено на целата ситуација? Ќе видиме сега, дека тече таа јавна расправа, дали ќе влезе, например, една група пратеници кои гласа за, барат да има некој заштитен механизам, а тоа може да биде со законот со кој... Со уставниот закон. Уставниот закон може таму да влезе, со кој ќе биде напишено. Ако тоа не се случи во другата страна, ова се... Меѓутоа, ако меѓувреме отпатува тоа во регистерот на Обединетите нации... Каде отпатува? Еве, така... Знаете што, вие по правилата на Обединените нации, вие ако сакате можете да се извести, вие ако сакате можете на секој 3 дена да менувате да го менувате името на државата. Тоа не е проблем да го смениш името на државата во Обединените нации. За жал кај нас тоа не помина бидејќи едноставно нигде го нема Советот за безбедност и тоа е направивме големата грешка што прифативме. Значи 27 години тврдам дека во моментот кога го прифативме фиром ние го изгубивме нашето уставно име. Меѓутоа имаме уставно име, како не во уставот не стои уставното име, како сме го изгубиле. Вие можете да имате уставот што сакате, ама тоа заради тоа уставно име вие се сегде фиром. Не е така. Не е така. 140 земји, бети поголеми од проблеми не Обединетите нации, него 140 земји. Во тие 140 земји. Во тие 140 земји. Ама манипулираш. Во тие 140 земји, ако има меѓународна конференција. Ајде, добро. Ако има меѓународна конференција, нема да стои Македонија, ќе стои фиро. Колку сакате да ви покажам скриншотови слики каде што луѓе македонци отишле во име на Република Македонија и под неговото име, пример да, заради, стои Елизабета Галевска, Република Македонија. Сепак се исклучува ситуација. Тоа е поголемиот, тоа е поголемиот не се исклучува. Знаете колку пати и ја имам, покривано, покривано таа фирм, па Македонија го имам покривано. Јас сум бил на многу повеќе меѓународни средби од вас. Браво, херои сте биле. Не, поради функцијата. 140 земји имаат признаено и Заев има прифатено и Димитров имаат прифатено да со завршување на изгласувањето тие 140 земји ги информираат дека ние своеволно коменуваме нашето уставно име, односно од Република Македонија пременуваме во како таму Република. Очекувате ли Пендаров дека ќе помени во грчкиот парламент? Па, дека тоа така лесно ќе помени? Ја би сакал да помене. А дали ќе помени или не? Грчките политички структури, претежно коалицијските партнери на Ципрас, ќе оценат дали со тоа, ако помине, ќе добијат или ќе изгубат. Така да се, можна е тоа. Ако не помине грчкиот парламент, тогаш не знам како Грција ќе се брани пред Европска унија и воопшто пред НАТО. А ние како не се браниме пред... Ние, ако стои во уставниот закон, дека прво тоа нема да биде веднаш, него целиот процес ќе трае скоро 5 години. Така да, ако во уставниот закон имаме таа одредба со која се вели дека во случај ако не биде ратификуван договорот во Грција, ова не стапува во сила, тогаш ќе биде вред. Тогаш не е проблем. Тогаш обшто не е проблем. Проблемот е во тоа што ние сме присилени, односно, ако сакаме да ги оствариме нашите стратешки цели за кои сите гласале, и тоа неколку пати, ако во парламентот имате десетина декларации и резолуции ЕУ, НАТО, НАТО, ЕУ, тогаш, за жал, тоа е. Ние забораваме дека во Букурешт отидовме со договор, тоа господинот Црвенковски, кога се вратив од Букурешт на годишното обраќање, јавно го кажа, дека беше договор да влеземе или под фиром, или под, добро, според или под Република Македонија, да, во заграда Скопје. Значи, беше така да, беше тоа договорено. За жал, ние не кефме да го решиме. Ние, пак го имам спомнато господинот Турковски, која го донесе предлогот од Австрија,
преку Алој Смок, тоа не беше предлог на Австрија, него беше на Европа, да бидеме два предлога, две варианти беше. Едното беше Република Македонија во заграда Скопје, другото беше со географска одредница. Тогаш Тупурковски го прогласивме за издајца, за предавник, го ликвидиравме политички. Беше тогаш, знаете, посебен пратеник на господинот Григоров. И не го решивме. И не го решивме прашањето. И како што не го решававме тоа прашање, така грците добиваа поени, поени. И уште нешто да ви биде јасно. Македонската дипломатија и грчката дипломатија, разлика која покиши ширија, што би рекли нашите северни соседи. Која не можеш да... Не си кадарен, ќе го доживееш, ово што го доживуваме. Во текот на амандманската расправа и дел од партиите на албанците има свој барања. Видовме рамковниот во преамбулата. Дали е беше исправно, иако БЕСА и Алијанса испорачаа барања во делот на тоа и албанскиот да стане конститутивен народ, може ли целот овој процес да биде искомпликуван во продолжение од овие барања? Ако рамковниот барања, или ова се само може би маркетиншки? Не е така. Ако рамковниот влезе во Уставот, така ќе влезе во преамбулата на Уставот, тоа ќе им даде дополнителен ветар на албанските политички партии да тврдат дека Македонија треба да стане двојазична држава, дека двонационална држава, односно на уште еден шепор и конечно пазете. За имплементиране Охридскиот договор во Уставот. Вие самиот чин како историски настан што се врзувате за рамковниот договор, македонската држава беше поразена од терористичка банда која што беше уфрлена првично од Косово, подоцна најде поддржувачи на територија на Македонија. Е сега, тие терористи стана подоцна под присила, со сила на оружје, ја притисна македонската држава и тогашната политичка елита да го подпиша тој рамковен договор. Добро, знаеме како беше, дали очекувате со тој рамковен договор не доби Република Македонија, доби една структура сега наречена ДУИ, како политичка партија. Никој друг не. Сите до сега коалицира со нив. Така е, затоа што тие се сега дел од уставот, македонскиот устав после тој рамковен договор е со као со срчева мана, као со фалинка која што им дава ексклузивитет на ДУИ во било која гарнитура да едноставно колку и вие да имате победено, вие мора да ги имате и нив. Немам коментар. И тоа не е дека е желба на некого да ги зима. Сега се враќаме на рамковниот и на тоа. Не се некој друг нас не е крив, не сме ние криви. Еден само податок. Во таа година нели се правеше мобилизација. Македонската држава прогласи мобилизација. Мобилизацијата во општина Центар беше 16, во општина Карпус 14. Значи од 100 поканети момчиња 14 согласија. Понатаму, викендиците у Маврово ги опљачкаа македонските резервисти и македонската армија. Не ги пљачкаа албанците, ние ги опљачкавме. И сега сме биле поразени. Ние бевме поразени на стол, не на воено поле. Вие најдовте за сходно да ги прозивате македонските резервисти и македонската полиција дека биле апаши кои што крадале викендици по Маврово, а за терористите од УЧК да ги величате и на оѓате разбирање. Знаете што, не можете, малко сум над вас во шифтовање. Бидејќи сум постар и повеќе искуство и имам повеќе искуство да се шифтувам. Немој да шифтувате дека ја бранам УЧК или ова. Ама најдовте, не кажавте лош збор за УЧК, а најдовте... Зашто да кажам лош збор за УЧК? Затоа што убија, напаѓа, рушија во убива. Така е. Епа така како е. Да, што војна да кажат? Војна. Па која е војна тоа? Ја измислија војната, ја измислија. Дошле како бандити, ја наметнале таа, тоа се терористички групи беа. Вие сега за нив немате лош збор, затоа што некоја викенница била... Знаете што, која ми дое терориста треба да го ликвидира. Дали добро? Воено, дали добро? Политички? Да. Ние нити воено, нити политички. Се обиделе, се бореле кој? И војската и полицијата, кој? Колку знаеле, колку умееле. Сега тоа не беше темата, беше за па вие може да се смеете колку сакате. Вие што правевте таа 2001 година? Еве, јас немав потреба во облеков униформа. Вие каде бевте? Ја бев стар.
Во ред. Барем да отидете, да видите, ја бе стар надица некоја да однесете. Не стекува времето, имам само едно прашање. Еве, имате деца, беа ли тие во вашите роднини, беа ли? Моите роднини, да, моите деца не, бидеќи моите деца беа мали и не живеат овде. Во ред, Пандов, имам уште едно прашање, сега прашањето беше за рамковниот во преамбулата, сега ви отидовте назад во 2001-та. Очекувате ли предвремени избори, бидејќи еве и денеска слушнавме на пресконференција дел од партиите од албанската опозиција бараат предвремени избори. Да. Реална ли е таа опција? Мислам дека ако вака се развива да работите, кажа дека нема потреба во моментот да се. Мислам дека знаете што, ќе на сите избори се резултат на меѓупартиски договор на оние што се на власт и со иста тежина е меѓународниот фактор. Ако меѓународниот фактор оцени дека треба да има избори, ќе направат избори у март. И нормално треба и овие да се сложат. Ако, например, овие се сложат за избори, а меѓународниот фактор рече не, нема да има избори, парламентарни. Иноко председателски мора да има. Да. Еве, тоа е моето размислување околу тие избори. Моето видување би било дека ќе имаме сигурно и председателски и парламентарни сега избори. Сега во март. Па март или април кога ќе бидат? Ако се во март, во март. Ако се во април, во април. Смитате, да. Да, и ако смеам да кажам зошто мислам така. Имено, после секој еден ваков... Само покусо бидеќи... Да, после секој еден ваков политички настан е многу природно. Еден контаминиран онаков парламент со оцепување, со правење, со правење вештачки мнозинства, после ваков процес да има нови парламентарни избори. Втор момент е да председателските избори и покрај тоа што имаат само 40%, нели го намалија уставот, сега со 40%. Ќе биде мал цензусот. Ќе биде, сосема сигурно тврдам, ако има само председателски избори, тргнето од тоа дека нема да бидат мотивирани луѓето да излезат за поединци, така. Ви благодарам, Пандов, секако. Тука не истече времето на вечерашното издание на Само вистина. Александар Пандов и Тодор Пендаров вечерва беа со вас почитувани. Ви благодарам што не следевте. Имајте пријатна вечер.